Отворена изложбата „Оружјето низ историјата“ во Безистенот во Штип, која е организација на Националната установа Завод и музеј Штип. Целта на истата да се прикажат различните орудија и оружја од најстарите до најновите времиња, со кои особено најмладите ќе можат да се запознаат. Изложбата е резултат на долгогодишната соработка помеѓу историското и археолошкото одделение во музејот, а претставува значаен придонес кон зачувување и промоција на културното наследство. Изложбата „Оружјето низ историјата“ е производ на соработка, долгогодишна работа, соработка помеѓу две одделенија во Националната установа Завод и музеј Штип, историското одделение, чиј што претставник сум јас, и археолошкото одделение, колегата Зоран Николов. А ние се обидовме и да ја отвориме оваа изложба и основната цел ни беше да го прикажеме историскиот развој и континуитетот во изработката и употребата на различни видови на орудија и оружја во различни историски епохи и векови. Целата изложба е хронолошки конципирана во 10 витрини. Имаме изложени парчиња оружје, почнувајќи од најстарите, од времето на неолитот или младото камено време, бронзеното време, железното време, римскиот период, средниот век. Понатаму, изложбата продолжува со исклучителни експонати со кои што располага историското одделение, тоа е османлиско оружје. Морам да напоменам тука, значи, историската збирка на османлиско оружје е многу богата, раритетна и уникатна. Јас би ги споменала неколку парчиња оружје, јатаган белопасец, кој што е споменик на културата и е под заштита на државата. Дека овие стари експонати имаат големо значење за Македонија, согласни се и археологот Зоран Николов и директорката Марија Причкова Митева. Велат дека се особено горди што музејот има примери и од пред 6200 години. Значи, најстарото оружје во Штипско, односно орудие кое се користело прво за обработка на земјиште, за обработка во домаќинствата, а подоцна се почнало да се користи за самите војни конфликти. Значи, оружјето е старо околу 6200 години пред наша ера и е представено тука на нашата поставка со камени секери, потоа камени ножеви, потоа имаме оружје малку поново, значи од времето на бронзеното, бакреното време, па се оружје до времето на Римската империја и средновековното оружје представено во нашите витрини, во нашиот музеј. После оваа изложба следува уште една изложба која што ќе биде во склоп на Штипско културно лето. Тоа е изложбата Штипски ликовен круг, кој што ќе се одржи на 1 јуни во Уметничката галерија Безистен. Инаку настанот се одржа во Штипскиот Безистен, а истиот беше посетен од страна на граѓаните и учениците.